Самата најава за централизирани биохемиски лабораторији во вредност од 35 милиони евра во нашиот здравствен систем не значи ништо друго, туку единствено остварување на лични интереси на точно определени локални финансиски групации кои што се блиски до СДСМ, кои сакаат да остварат профит на сметка на здравјето на пациентите и сето тоа со нула инвестиции. Единствено, ќе се зголеми можноста да се добијат погрешни и неточни резултати, а со тој погрешна дијагноза и несоодветен третман за пациентите.